Голем помор на риби се случи на 19 февруари во Делчевски оддел на Брегалница. Значи треба да се преземе нешто, надлежни треба да преземат нешто во врска со това. Два месеца потоа вината за поморот полицијата ја лоцира во Делчевската млекарница и од денес таа е со кривична пријава. Пријавата доаѓа откако анализите на земените мостри покажале дека рибите угинале од труење со киселина. Извршените проверки утврдиле дека таква киселина се користи во млекарницата Делчево и тоа за чистење на опремата која се користела за обработка на млекото, пошто истата се испуштала најнапред во одводот за отпадни води, а оттаму и во Брегалница. На овој начин утврдиле инспекциските анализи, во опасност бил доведен обстанокот на животинскиот свет и предизвикан помор на поголем број риби. Дека во прашање е киселина, искусните рибари посочија уште истиот ден. Мириша ми на киселина. Откако сомневањата на рибарите ги потврдија и лабораториите, поднесена е и кривична пријава за загадување на добиточна храна или вода. Освен млекарницата, кривична му е поднесена и на незиниот управител.